Češka загуби, имаше една сензационална игра против Германија без голови 0-0. Тричковски, земје местата со Ибраиме, одличен потек на Тричковски, е у 16-ти го вијеге, Касани! Изворена асистенција е официјално. Уште еднаш завршниот момент од ова ситуација, Костовски се пак играше, последен со топката предходно и Хасани колку што можеше да спори. Луднјевс, најопасниот, и за малку ќе беше тоа. Погледнете каков кикс, не е веројатно. Не му дозволи да прими топка Георгиевски во најдобра намера да исфрли. Гледате колку атрактивно. Спировски. Топка за Георгиевски и да има пенал. Ова можност да дојдеме во водство со 2:1. Ја гледаме уште еднаш оваа ситуација и ми се чини дека... Јелини дава знак. Ибраими 2:1. Македонија води со 2:1. Македонија